Жителите на улицата Јоско Илиевски од денеска имаат нов мост кој ја поврзува населбата со останатиот дел од градот. Мостот е изграден со средства обезбедени од донации и од движењето Беца. Жителите денеска организираа и свеченост на која го пуштија во употреба мостот, со кој, велат, се решава речиси едногодишниот проблем. Мостот беше разрушен од поројните дождови пред осум месеци. Ние контактиравме со општинските власти, но така беа околностите што требавме и моравме да направиме една граѓанска иницијатива со активистите и донаторите на движењето Беса, кои со макотрпна работа работеа, го изградеа овој мост со европски вредности. Мостот не чинеше околу 23.000 евра. Се нагледуваше од надзорната комисија беше господинот Нежмедин, кој ги нагледуваше работите и работите не отидеа според планот и проектот. Жителите на Јоско Илиевски бараа надлежните институции да им изградат мост кој беше разрушен од надојдените води на Којнарка пред осум месеци. Тогаш изјавуваа дека стравуваат за безбедноста на нивните деца и на повозрасните жители. Во населбата Јоско Илиевски има приближно 1000 жители.